Дека напредните земјоделци секогаш се пред другите, зборува примерот на Злате Данов од Бели, кој вчера на 18 септември ја започна жетвата на оризот. Посеал сорта со пократка вегетација која созреала порано од другите и немало потреба да чека. Задоволен од приносот и од квалитетот на оризовата арпа. Вчера беше убаво времето, почнавме со Бога напред, задоволуваат. Целокупниот труд од ожнеаните 25 декари го предал на откупувачите, иако засега не знае која е откупната цена. При тоа при биењето добил 55% рандаман, што е задоволен процент. Па вчера за почеток 25 декара ожнаваме. Просек носиме да видиме колку, 55 покажа за сега. Да, рандаман. Па сега моментално не се знае ништо. Значи, они викаат 25 нешто да биде, ама не се знае нигде, цена немат. Бидејќи има уште ниви под оризова култура, планира кон крајот на септември и почетокот на октомври да ги ожне и да го собере родот. Па сега 21-ви ќе се почне комплет. Овие ги рано сејавме у Бел камен и затоа ги порано ожнавме. Според него, топлото време му направило одредени проблеми на оризот. Меѓутоа, земјоделците кои домаќински го одгледувале можат да очекуваат солидни приноси и извонреден квалитет.